Неприлагодена брзина е првичната оценка од Кримтехника за излитувањето на овој автомобил марка Форд Фокус во коритото на реката Отиња. Несреќата се случи попладнево во непосредна близина на невропсихијатриското одделение на влезот од Ново Село. Очевидци кои не сакаат да говорат пред камера тврдат дека автомобилот, управуван од жител на Струмица, се движел мошне бргу. Во критичниот момент изгубил контрола врз возилото, удрил два паркирани автомобили и излетел во коритото на Отиња. Возичот поминал без повреди, додека сопатничката, исто така жител на Струмица, се здобила со лесни телесни повреди. Во меѓувреме, во центарот на Штип, кај плоштадот Слобода, возач удрил дете. Запрел, го зел повреденото дете и го однел во болница, а потем заминал во непознат правец, информираат надлежните од Штипската полициска станица. Од Штипската клиничка болница за ТВ Стар информираа дека повреденото дете се здобило со лесни телесни повреди и е вон животна опасност. Истрагата за обете сообраќајки, како и потрагата по возачот кој го удрил 9-годишниот малолетник, е во тек.